Včera bolo Centrum za kultúru Marko Cepinko, se održa izložba na račun napravljenih maski i moram da kažem da ga sam mnogo zadovoljen zato što bi ja prezentiran na 1000 maski što bi napravio učenicite od osnovnih i srednjih učilišta od naših od grad. Dobija i prigodni nagradi što je naopšto naše zadovoljstvo na tolkav golem broj na maski kada što mladite kreatori na tije maski gi dadoja svojite ideji kako to treba da se napravi i vo vrska sa opštvenom življenje vopšte vo našata država. Денес, како што кажа, продолжуваме со манифестацијата Прочка 2019. Денес ќе дефилираат младите до 14 години и тоа учениците од основните училишта и од детските градинки од нашиот град. Мислам дека граѓаните и посетителите ќе уживаат од учесниците што ќе бидат од поединечните групите маски, секако ќе има и драмски изведби. А уште повеќе, освен овој конвенционален дел, редовен дел на овој карневал ќе има и нов дел, тоа е модерниот дел кој што ќе се изведува улична уметност, каде што нашите уметници од нашиот град ќе презентираат таа улична уметност, вклучувајќи и статуа фест, каде што ќе се презентираат нови збиднувања, интерактивно учество со граѓаните и статуа фест е нешто ново што ќе биде од оваа година во нашиот град. Јас се надевам дека ќе поведат денеска најдобрите млади учесници и сакам да го отворам денешниот дел од карневалот со општо задоволство на сите посетители, на сите наши гости и мислам дека сите заедно ќе уживаме во денешната представа. Централното градско подрачје со многу посетители кои ќе учествуваат на овој детски карневал, а тоа го очекуваме бидејќи не се насмее малку и времето е прекрасно. Оваа година, како и сите години, има прекрасни маски. Се надееме дека ќе бидат креативни, добри, бидејќи се направени од најмилите, од најмалите, што посебно ми представува чест да ги гледам со големо внимание, бидејќи тие се еднината на Прилепскиот карнавал. Оваа година имаме, веќе може да и забележете и госте веќе од странство. Прилеп помина веќе во карнавалски туризам. Пред пола сат пречекаме делегација од Бугарија и од Србија, кои се гости на градот, а не на карнавалот. Тие се дојде во приватна режија и не одоволија направи голема чест на Прилеп и на Прилепскиот карнавал да бидат присутни денес и утре. Како и секоја година, така и оваа година со нетрпение го очекувавме карневалот Прочка. Тоа е посебен момент за моите ученици, се надевам и за другите. Бидејќи со нетрпение работиме еден до два месеци од кореографија, па потоа од маски. Сите ние живееме за овој ден, за оваа маска. А оваа година нашето училиште ќе се представи со групната маска Мадагаскар. Преку оваа маска и преку животот на ликовите оцртани од филм, сакаме да порачаме дека не постои ниту една причина, не постои никој кој може да се земе право и да се дозволи да ни е ускрати слободата, па и правото на избор доколку не направиме прекршок. Затоа сите да играме, да пееме и да се радуваме, да мислиме позитивно, затоа што животот е игра, животот е песна.